15 пациентки во април чекаат за инвитро во ординација за Хариевски. Спортските клубови од Охрид добија финансиска инјекција од Обштина Охрид во висина од над 2 милиони денари. Двајцата директори на Фондот за здравствено осигурување на Македонија понесоја оставки. За прв пат во Охрид, фестивал на планински филм. Две асистенти од информатичкиот универзитет учествуваа на летната школа на универзитетот Кампинас во Сао Пауло. Детски приказни на англиски јазик, година во Црвениот крст по петти пат. Димче Мармачовски, нашиот сограѓанин на кого неодамна му изгоре куќата, бара помош од хуманите граѓани. Ова се само дел на станите кои ги обработуваше информативната редакција на телевизија О2. Гледајте не. фертилизација за првпат во Охрид во ординацијата Захариевски. Подпишан меморандум за соработка помеѓу јавното предпријатие Билјанин извори Сојузот на спортови и општина Охрид. Во собраќај на несреќа во близина на Лесковац повредени 40 лица. Инвитрофертилизацијата за првпат во Охрид единствено во ординацијата Захариевски. Ова услуга е целосно покриена од страна на Фондот за здравствено осигурување. Фактот дека за во месец април се веќе закажени околу 15 пациентки за оваа услуга доволно зборува колку тоа е потребно, вели гинекологот доктор Иво Захариевски. Целата постапка ќе се одвија во соработка со меѓународни еминентни експерти во оваа област на инвитрофертилизација. ПЗУ Захариевски склучи договор со Фондот за здравствено осигурување за инвитро фертилизација. Како што веќе предходно објавивме дека во Охрид за прв пат оваа здравствена услуга е достапна. Сега може да се каже и дека е покриена од страна на Фондот. Гинекологот доктор Иво Захариевски потенцира дека минатата недела се завршени сите активности и склучен договорот. Ние веќе обезбедивме и меѓународни експерти во оваа област со кои ќе работиме за време на инвитро фертилизацијата. Како што ембриологот Татјана Кмивалт, која е позната по учеството во пионер скиот тим за прво бебе од Епрувета и познатиот хрватски гинеколог Ерден Радончич вели доктор Захариевски. На сите оние пациентки кои добијат ваучер од Фондот за здравствено осигурување, целокупната постапка е покриена од и на терет на фондот преку инвитро фертилизацијата која може во целост да се изведува во нашата ординација на нашите пациентки има овозможено да не мора да патуваат по другите градови. Со самото тоа што веќе за април имаме закажано инвитро за околу 15 пациентки. Доволно зборува колку оваа постапка е потребна на гласува доктор Захариевски. Долго време се очекуваше ова услуга да биде и на територија на општина Охрид. Пациентките долго време ни се ова. Конечно, тоа е веќе остварливо во Охрид и ние можеме да им ја даваме оваа услуга. За целокупната постапка потребни се околу 2 до 3 недели, објаснува гинекологот. Благодарение на инвитро фертилизацијата, вкупната бројка во светот на бебиња кои се зачнати на овој начин е околу 5 милиони. Подпишан меморандум за соработка помеѓу јавното претпријатие Билјанини извори Сојуз на спортови и општина Охрид, како што истакна градоначалникот Никола Бакрачевски, со ваквиот потек на локалната самуправа конечно ќе се реши еден од клучните проблеми на спортските клубови во Охрид, а тоа е субвенционирање на користењето на спортските капацитети на спортско рекреативниот центар Билјанини извори. Градоначалникот додава дека со ова се дава значаен допринос во помагање на спортските клубови и спортските друштва во Охрид за развој и на масовниот и на училишниот спорт во Охрид. 2 милиони 675.400 денари финансиска помош за спортските клубови во Охрид. Ова го сообшти градоначалникот Никола Бакрачески на денешното подпишување на меморандумот за соработка помеѓу јавното предпријатие Билјанини Извори, Сојузот на спортови и општина Охрид. Градоначалникот Бакрачевски нагласи дека со оваквиот потек на локалната самуправа конечно ќе се реши еден од клучните проблеми на спортските клубови во Охрид, а тоа е субвенционирање на користењето на спортските капацитети на спортско рекреативниот центар Билјанини извори. Со вкупна сума од 2 милиони 675.400 денари, со која што сметаме дека ќе дадеме значаен допринос во а, помагање на спортските клубови и спортските друштва во Охрид за развој и на масовниот и на училишниот спорт во Охрид, онака како што ние перманентно во изминатите две години тоа го правевме. Претседателот на Сојузот на спортови на град Охрид Коста Карадимче ја истакна својата голема благодарност до општина Охрид при што истакна дека се надева во иннина на покрај екипните спортови ваквите бенефиции да ги користат и индивидуалните спортови. И директорот на јавното претпријатие Билјанин Извор или Стемишев ја изрази својата благодарност и додаде дека тие како претпријатие ќе имаат голем бенефит од ваквата одлука. Прво ние како јавно претпријатие ќе ја имаме два бенефита, едниот е што ќе имаме исполнети спортски терени со кои што ќе тренираат на нашите терени, а другиот бенефит е, е секако финансиите, односно, односно трошоците за екипите кои што ќе тренираат на нашите спортски терени и ќе ги подмирува локалната самоправа. Градоначалникот Никола Бакрачевски потенцираше дека општина Охрид и Војнина ќе продолжи да го финансира спортот во Охрид, се со цел Охрид да прерасне во спортски центар. Двајцата директори на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Маја Парнарджиева Змейкова и Джемали Мехази, предпланнево понесе оставки од своите функции. Причината за оставките – морална одговорност во врска со смртта на 10 годишната Тамара Димовска од Велес. Обукцијата покажа дека Тамара Димовска почина од бронхопневмонија, а не од искривувањето на работот или неизвршената хирушка интервенција. Двајцата директори на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Маја Парнанджиева Змејкова и Џемали Мехази, денеска поднесоа оставка на функциите. Првиот чекор го направи директорката Змејкова, а неколку часа подоцна и директорот Мехази. И Змејкова и Мехази вела дека оставките ги поднесуваат како морална одговорност во врска со смртта на 10-годишната Тамара Димовска од Велес. Јас сум емотивна личност, а не ладен бирократ. И од човечки причини се повлекувам од функцијата директор на фондот за здравство. Го разбирам гневот на јавноста на граѓаните, но сметам дека оваа институција направи се за да се спаси животот на Тамара, истакна Парнанџиева на пресконференцијата. Парнанџиева додаде дека чекала да се добијат резултатите од судска медицина за да се констатира причината за смртта и да се види вистината за случајот со Тамара. Инаку извештајот од извршената обдукција на телото на починатата Тамара Тамара Димовска од Велес. Синок бил доставен до Државниот санитарен и здравствен инспекторат по службено барање од инспекторатот. Според извештајот, Тамара починала од бронхопневмонија, која што не се третирала на а тоа може да доведе до смртен исход. Извештајот од обдукцијата покажал дека причина за смрта не е искривување на арбетот или неизвршена хирошка интервенција. За прв пат во Охрид фестивал на планински филм. Денес со почеток од 18 часот во Ланджбарот Објектив. Охридјани ке имаат можност да уживат во богата програма на ЕХО фестивалот, која ќе опвати проекција на филмови со различни теми, за кајак на брзи води, за планински велосипедизам, за параглайдерство, а посебен акцент секако ке се стави на алпинизмот. Антонио Додески, председател на алпинистичкиот клуб Патагонија од Охрид, најавува многу изненадувања за посетителите. За прв пат оваа година во Охрид гостува фестивалот на планински филм Ехо. Денес со почеток од 18 часот во ланч барот Објектив охријани ќе имаат можност да уживаат во уште културно освежување. Овој фестивал веќе неколку години се одржува во Македонија, но само во главниот град. Минато годинешното издание беше најдолго досега и траеше цели 4 дена во Кино Милениум. Оваа година за прв пат почна да патува и освен во Охрид се прикажува и во Битола и Прилеп. Идејата за Ехо фестивалот потекнуваше некако индиректно преку алпинистичката федерација на, на Македонија. Луѓето кои го организираат ЕХО се луѓе од дел од федерацијата ќе биде представен алпинизмот како спорт и секаде сега таква е веќе тенденцијата во локалните средини каде што учествува ехо ќе се представуваат локалните алпинистички клубови. Темите на филмовите оваа година ќе бидат различни. Гледачите ќе имаат можност да погледнат филмови за кајак на брзи води, за планински велосипедизам, за параглајдерство, а посебен акцент секако ќе се стави на алпинизмот. Изјавува Антонио Додески, председател на алпинистичкиот клуб Патагонија од Охрид. Тој додава дека ќе бидат прикажани филмови посветени на историја на алпинизмот и она што значи денес современ алпинизам. Така што ќе имаме можност да видиме е, одлични филмови од особено со спортска тематика, меѓутоа и со она уметничка димензија на е, изработка на еден филм. Програмата на фестивалот ќе биде збогатена со повеќе активности и за посетителите освен самите проекции. Своја презентација ќе има алпинистичкиот клуб Патагонија кој низ видео и фотоматеријали ќе ги представи своите активности, а ќе има и кратка дискусија за нивната вклученост во федерациските активности. Меѓу другото ќе има промоција и на интересна книга, а барот објектив има подготвено посебни ценовници за гостите на Ехо. Две асистентки од Македонија учеснички на летната школа на Универзитетот Кампинас во Сао Пауло. Наташа Паунковска, асистент на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле, вели дека оваа школа е посветена на најсовремените теми од теоријата на информации. На летната школа предавале врвни професори, а учествувале и 120 докторанти од сите континенти. Паунковска заодва ги пренесува импресиите кои ги има од Бразил. Таа вели дека овој универзитет е еден од највисоко рангираните во Јужна Америка. Летна школа за докторанти на Универзитетот во Кампинас во државата Сао Паоло. Школата беше интернационална, трааше две недели, па јас и колешката Сања Ангелова од Македонија се пријавивме да учествуваме на истата. Истак на загледачите на О2 телевизија, асистентот Наташа Паунковска од факултетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид. E, значи, школата беше посветена на најсовремените теми од теорија на информации, и кодирањето при пренос на информации. Значи, овие две области се фундаментални која станува збор за користење на електронски уреди, како што се мобилните телефони, компјутерите, исто така при заштита на податоци. Паункоска додаде дека на оваа школа предавали верни професори како професор Амин Шокролахи и професор Рудигер Урбанке од Универзитетот Епфал, професор Жоао Барош од Универзитетот Порто, професор Рам Замир од Телавив, професор Барк од Мериленд, професор Чандра Наер од Универзитетот од Хонг професор Макс Коста од Уникамп, професор Бил Фиоре од Телеком Парис Тех, ректорот од Универзитетот Свети Апостол Павле, како и 120 докторанти од сите континенти. Значи, Првично да кажам дека Бразил е прекрасна земја. Луѓето таму се многу срдечни и се многу пријателски настроени. Универзитетот во Кампина се е еден од најдобрите универзитети во Јужна Америка, значи високо котира на сите релевантни ранг листи, како што она Шангајската, исто така се наоѓа во првите 50 универзитети на листата топ 50 млади универзитети кои постојат до 50 години. Кампинас е истражувачки универзитет, каде повеќе од 50% од активностите се посветени на истражување, а тоа е онакон што се стреми нашиот универзитет, истакна асистентот Паунгоска. Таа уште додаде дека управата на Универзитетот за информатички науки и технологии подпишале договор за соработка со универзитетот во Кампинас. Наскоро ќе имаме и размена на студенти и професори, како и заеднички проекти, вели Наташа Паунгоска. Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент утринава и освои резолуцијата на известувачот Иво Вајгал за Република Македонија, во која по деветти пат од Европскиот законодавен дом се бара и на отворање на пристапните преговори за членство на земјава во Европската Унија. Новата резолуција на Европскиот парламент, која денеска изгласа Комитетот за надворешни работи, треба да ја потврди целиот состав на Европарламентот на пленарна сенница во Страсбур и ниот месец. Со 47 гласа за и 10 против, утринава Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент ја усвои резолуцијата за Република Македонија на известувачот Иво Вајгал. Во резолуцијата која се носи по 9-ти пат, Европскиот законодавен дом бара и на отворање на пристапните преговори за членство на земјата во Европската Унија. Известувачот Вајгал сино ќе излезе со 16 компромисни амандмани како одговор на рекордните 296 амандмани понесени на неговата предлог резолуција. За издвојување тоа што Европскиот парламент повторно ја употребува придавка Република Македонски и се бара од опозицијата да ги решава проблемите во рамки на собранието. Исто така Европскиот парламент по деветти пат упати повик до Советот да одреди датум за почеток на пристапните преговори без понатамошно одложување со цел да не се загуби моментумот и да се зголемат реформите поврзани со европското законодавство, при што беше повторен ставот дека прашањето за името што е билатерално прашање не треба да претставува пречка за отворање на пристапните преговори. Исто така во резолуцијата се нотира оценката на ОПСЕ и дека предвремените парламентарни и претсателски избори биле ефикасно спроведени. Новата резолуција на Европскиот парламент која денеска изгласа комитетот за надворешни работи треба да е потврди целиот состав на Европарламентот на пленарна сеница во Страсбург иниот месец. Родителите чии дечиња го посетуваат часот за детски приказни на англиски јазик ќе имаат можност да се вклучат и анимираат додека ги чекаат своите најмили, велат од Црвениот крстохрид, Од таму објаснуваат дека родителите ќе може да разговарат со стручни лица кои се веќе обезбедени за сите теми поврзани со физичкиот и психичкиот развој на дечињата, како и правилниот раст и развој. Започнува пролетниот циклус час за детски приказни на англиски јазик кој веќе петта година се организира од страна на Црвениот крст Охрид. Координаторот за организацијско стручни работи Мимо за Ставрева вели дека оваа програма е прилично успешна, бидејќи дечињата уште од мали се учат дека книгата е пријател. Плус ако се започне на помала возраст со учење на странски јазик, толку полесно е во подоцнежната возраст. Она што е новина е тоа што сакаме да ги вклучиме родителите и анимираме на теми кои ги интересираат вели координаторот. Формирани од стручни лица и тоа педагог, психолог, дефектолог, стоматолог, педиатар и тренер, меѓународен тренер по прва помош кои секој четврток додека децата се забавуваат и учат англиски јазик, јазик, тие заедно ќе можат да разговараат со стручните лица на однапред определени теми. Темите се однесуваат на правилниот раст и развој како психички, така и физички. Има најразлични теми за кои родителите се заинтересирани, а што се однесува до физичкиот развој ќе стане збор за вакцинацијата, за оралната хигиена, како и за многу други поврзани активности објаснува Ставрева. А, тука вклучуваме, значи, што се однесува на психичкиот развој, имаме различни емоционални теми кои би можеле да се обработуваат болести и слично, кои самите родители ќе посакаат да слушнат нешто повеќе од стручните лица. На овој начин родителите ќе може со стручни лица да се консултираат и да ги добиат потребните информации за најразлични теми кои се поврзани со нивните дечиња. Сметаме дека оваа новина ќе одлично прифатена од сите родители че и дечиња доаѓаат на час за детски приказни на англиски јазик. Тимче Мармачовски бара помош од хуманите граѓани на Охрид, мака мачи од како му изгоре куќата на седми овој месец. Им се благодарува на сите кои досега му помогна, но и се обраќа до сите хумани луѓе кои се во можност да му помогнат да ја обнови изгорената куќа. За сега благодарение на локалната самуправа е сместени престојва во просториите на местната заедница од Железничка. Нема крај на маките на Димче Мармачовски, бара помош од како му изгоре куќата на седми овој месец. Апелира до сите хумани граѓани да му помогнат да ја покрие и обнови неговата куќа во која живее сам. Мармачовски е невработен граѓанин и живее со 5000 денари пензија која ја наследил од како починала неговата сопруга. Упатува апел до сите кои може да му помогнат, а во моментов најобходни му се герамиди, цигли, цемент, песок и други основни материјали. Барам помош од граѓаните на око ако може да ми помогнат. Кој може, кој не може, не може. Нема, не се живее онде да ја покријам. Сам сум. Немам стресва, тош имам стресва ми изгорија. Натре све документација, све пари ми изгорија, знај и полицијата. Другиот ден, после пожарот, ме посети градоначалникот Никола Бакрачевски и секретарот Димитар Спасецки, како и други луѓе кои не ги познавам и на кои сакам да им се заблагодарам, вели И Инаку, по пожарот, Мармачевски го посети градоначалникот, представници од Обштинската организација на Црвениот Крст, Центарот за социјални работи и други хумани граѓани му пружија помош со пакети, храна, облека. Мармачевски благодарение на локалната по пожарот живе во на местната заедница од Железничка. Во сообраќај несреќа во близина на Лесковац повредени се 40 лица, од кои 20 во тешка состојба. Несреќата се случила утринаво околу 5 часот и 30 минути на делницата од Врабовица кон Ништ во близина на селото Долно Крајнце, кога Комбе и Веко со имигранти излетало од патот. Портпаро на полицијата соопшти дека возачот избегал од местото на несреќата, а полицијата трага по него. 40 лица се повредени од како комбе полно со илегални мигранти излетало од да автопатот во близина на долна крајница кај Лесковац, јавуваат српските медиуми. Несреќата се случила утринава во 5 часот и 30 минути, а сите повредени се пренесени во Лесковачката општа болница. Поголем дел од мигрантите има фрактури на меките ткива, но и на рабетот, кај тројца од повредените констатирана е квадриплегија, односно прекин на рабетен мозок, изјавил Милан Стојковиќ, началник на ургентниот центар на болницата во Лесковац за српските медиуми. Директор на Лесковач Пешката што болница Небојша Димитриевич изјавил дека во болницата се сгрижени 37 пациенти, а поради тешките повреди, четворица се транспортирани во Ниш и четворица во Белград. Од ургентниот центар во Лесковац велат дека не паметат таква несреќа и дека во текот на денот дел од емигрантите ќе бидат пренесени во клиничкиот центар во Ниш. Од полицијата на Лесковац изјавиле дека се уште не се знае точниот број на лицата што биле во комбето. Од таму додаваат дека комбето слетало во нива 100 метри од патот од кој излетало, а возачот е во бегство. Според неофицијалните информации причина за несреќата и неприлагодената брзина. Најголем дел од повредените се емигранти од Сирија, Бангладеш, Нигерија, кои легално влегле во Србија, а се предпоставува дека се упатиле кон некоја од земјите на Европската унија. По шест месеци од нападот на францускиот сатиричен вестник Шарли Ебдо повторно излегува во печан неговото најново издание. Најмногу внимание привлече на словната страна на вестникот, на која е прикажано куче со вестникот во устата, кој го бркаат глутница к други кучиња со ликовите на Никола Саркози, Мари Лепен, джихадисти, банкари, а во далечината понив трча новинар на француската телевизија БФМ Тава, јави дописникот на Мија од Париз. Сати Русија разменија обвинувања на седницата на Советот за безбедност на Обединетите нации, главно околу конфликтот во Украина, но и за другите кризи во светот. Во меѓувреме рускиот претседател Владимир Путин изјави дека е малку веројатно да дојде до војна меѓу Русија и Украина. По повеќе од месец и пол откако наоружаните джихадисти го масакрираа најголемиот дел од уредничкиот тим на францускиот сатиричен вестник Шарли Ебдо, тој утре повторно излегува во печат и редовно ќе се среќава на пазарот еднаш неделно. На словната страна вестникот повторно ја посвети на својата омилена мета. Папата, еден джихадист, бившиот француски председател Никола Саркози и десничарската политичарка Марин Лепен. Сите овие луѓе се прикажани како глутница разбеснети зверови кои гонат едно куче кое во устата носи примерок од вестникот Ебдо со наслов Се yeah Новиот уредник на вестникот Џерар Биар објаснува дека им била потребна пауза и одмор, а имало и членови на тимот кои сакале веднаш да продолжат со работа, па на крај редакцијата на Шарди Епдо дошла до компромис и се сложиле од 25 февруари повторно да излезат во печат. Биар наговести како и новиот број се занимава со екстремизмот со оглед на нападите во Копенхаген на 14 и 15 февруари. Во Весникот покрај избежните карикатури или сатирични цртежи има интервју со грчкиот министер за економија Јанис Варуфалис, стати за судење на Доминик Строскан, репортажа од Салонот за земјоделство во Париз и информации за нападите во Копенхаген и за сквернавењето на еврејските гробишта во Алзас. Тој изјави, знам дека некои ке рече дека сме обседнати, но ние не сме тие кои се обседнати, оние кои ги создаваат вестите се обседнати, а тоа се терористите. Редакцијата во обновен состав сака да покаже дека животот продолжува и новиот број на францускиот сатиричен вестник ќе биде издаден во 2,5 милиони примероци, наместо во обичаените 50.000 примероци. И кодо до пред нападот, магазинот имаше неколку илјади предплатници, а денес има 200 илјади. Шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров на специјалната единица на Советот за безбедност изјавил дека Советот станал алатка за запечатување на одлуките донесени од западните земји. Тој притоа ги обвини САД и за неуставниот државен удар во Украина пред една година. Западните интервенции во Сирија, Либија и Ирак беа класично кршење на повелбата на Обединетите нации, истакнал Лавров. Американскиот амбасадор во Светската организација Саванта Пауер пак рускиот повик за поголемо почитување на суверенитетот и територијалниот ин интегр интегритет на Украина го оценила како лицемерен. Таа меѓу другото истакнала дека Русија денес обучува, вооружува и се бори заедно со сепаратистите кои брутално окупираа украинска територија, што представува кршење на повелбата на Обединетите нации и напад врз суверенитетот на Украина. Украинскиот министер за надворешни работи Павло Климкин изјавил дека Москва започнала хибридна војна во неговата земја и додаде дека Киев би можело да побара мировна мисија на Обединетите нации за да помогне во одржувањето на примиријата во источна Украина. Во меѓувреме, рускиот председател Владимир Путин во интервју за руската државна телевизија уште еднаш ги отфрлил ваквите обвинувања и изразил надеж дека договорите од Минск ќе доведат до нормализација на ситуацијата. Путин нагласил дека е малку веројатно да дојде до војна со Украина при што така таквото сценарио го окарактеризирал како апокалиптично. Денеска во Охридскиот регион вистински пролетен ден. Утринските температури се движеа од 1 до 9 степени, а максималните дневни достигнаа до 8, односно до 16 степени. Во следува од 2 метео. Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник 1. Останете на оваа фреквенција. Пријатно поплан не ви посакува екипата на О2.